Како што одминува 2016 година, многу граѓани се прашуваат во каква Македонија ќе се разбудат следната 2017 година. Ќе ве подсетам дека пред четврт век, како држава, излеговме од еднопартискиот монизам и влеговме во повеќе партиски плурализам. Но се покажа дека, за жал, тоа се сведе на плурализам во сингулар. Наместо да го надминеме, ние како да го мултиплицировме едноумието. Наместо партиските да ги приспособат на државните интереси, некои од партиите ги сведоа државните на свои теснопартиски интереси. Поради ваквиот неодговорен однос на поединци, политичарите, а со тој политиката, го загубија доброто име. Се заборави вистината дека по дефиниција да се биде политичар значи да се биде пристоен. А пристојноста подразбира трпение за да се сослуша соговорникот. Да се води диалог и преку диалог да се доаѓа до решенија за сите предизвици во демократијата. Денес, за жал, не можеме да зборуваме за трпение, а уште помалку за пристојност на македонската политичка сцена. Не можеме да зборуваме за пристоен диалог. Отфрлајќи го трпението, дозволивме нетрпеливоста да завладе со политиката. Преголемата партизација доведе до досега невидена поларизација на Македонија. Личната нетрпеливост меѓу политичките лидери и елити се прелеа на целото македонско општество. Наместо низ широката призма на соживотот и почита, граѓаните почнаа да се гледат низ тесната и ограничувачка призма на партиите и идеологиите. Мојот став е повеќе од јасен. Никогаш нема да се согласам Република Македонија да биде бинационална држава. Никогаш нема да се согласам Република Македонија да биде федерална држава. Република Македонија е унитарна држава на сите нејзини рамноправни граѓани: македонци, албанци, турци, срби, власи, роми, бошњаци, христијани, муслимани, евреи и атеисти. Тоа е она по што сме различни од другите.